струен удар причина за згаснување на животот на 14 годишното девојче. Општина еден ден обвиена во тага и жалост. На кобната вечер девојчето не била сама, на пругите покрај вагоните заедно била со уште 20 малолетници. Девојчето одлучило да се качи над вагонот. За сега не се знае кој бил мотивот и што сакале тројцата малолетници да постигнат. Шпекулациите и непотврдени информации се дека веројатно посакале да снимаат или фотографираат за своите профили на социјалните мрежи. Градоначалникот на општина Илинден, Александар Георгиевски, доцна вечерта за телевизија 24, изрази длабоко сочувство до семејството на настраданото дете. Во Илинден се случи страшна трагедија каде едно малолетно лице го загуби животот. Според информациите што ги добив од МВР и противпожарната бригада, до трагедијата дошло откако група малолетници само иницијативно, најверојатно од забава и несвесно се качувале на паркиран вагон во близина на железничката станица Илинден. И притоа дошло до струен удар од високиот напон каде на лице место животот го загуби малолетното девојче. Во овој момент можам само да изразам жалење за целиот настан и воедно да изразам длабоко сочувство до семејството на настраданото дете. Командантот на противпожарната бригада на град Скопје Дзвонко Томески раскажува дека не постојат зборови со кои може да се објасни трагедијата на пронајденото тело на девојчето. Пожарникарите биле тие кои по дојава излегле на терен, го пронашле телото и го спуштиле од вагонот. Синоќ околу 21:05 имавме дојава за запалена цистерна, вагон цистерна. Во насел Билинден веднаш беа упатени согласно дојавата две противпожарни возила со 7 пожарникари кои на лице место затекна опожарено човечко тело на врвот од вагон цистерната. Беше интервенирано и покрај тоа што беше целиот вод се уште под електричен напон, беше интервенирано со ЕС апарати, беше стишано горењето и за да не се дозволи нели опожарување на самата цистерна. Веднаш од колегите беше побарано да се исклучи доводот на електрична енергија преку соодветниот систем на железници, за да сето тоа после биде безбедно. За жал беше утврдена смрт кај лицето што беше најдено на вагонот. Пожарникарите да помогнале да се симне од вагонот да се и се предаде на службите, најверојатно за абдукција понатаму што. Фаталниот настан во кој животот го загуби малолетното девојче бил пријавен во МВР, кои постапиле веднаш по пријавата. Од МВР апелираат до родителите да внимаваат на своите деца. Сите мораме да внимаваме на нашите деца, на малолетниците, особено семејствата, значи каде се движат и што прават, затоа што за жал, како што реков, тоа не е прв случај и за да ги заштитиме нашите деца, мораме да преземеме соодветни мерки и на некој начин да им се укаже дека не смеат да се движат во тие делови и особено не смеат да се качуваат на вагоните кои што се многу опасни затоа што може да настанат вакви последици од струени удари. Од обвинителството информираат дека според нивните првични сознанија, девојчето починало како последица на струен удар и дека несреќата се случило кога девојчето со уште две други деца си играло околу паркираните вагони, при што во еден момент се качило на еден од вагоните и се допрело до жиците за струја под висок напон.